Нина Ангиловска, председателката на Асоцијацијата за и трговија на Македонија ovde, да ни кажа некој од незините нешта кои што се кажани во извештајот за тоа каде е Македонија во однос на и трговијата, заедно со регионот, во однос на регионот, во однос можеби на светот. Нина, добро утро. Така е, Катерина, добро утро, поздрав до гледачите. Како што спомена, неодамна ја објавивме анализата на е-трговија, инако асоцијацијата секоја година објавува и анализира и ја следи состојбата со е-трговијата, нели за да видиме како прогресира. Од друга страна, минатата година и ова, фокусот беше ставен на COVID, колку COVID ја поттикнал растот и развојот на електронската трговија. А оваа година извештајот, како што кажа, насловен преглед на електронската трговија во Република Северна Македонија и споредба со балканските земји и регионот, затоа што не е доволно да видиме само како сме напредувале во однос на минатата година, меѓутоа треба нели да се споредиме и со другите земји, можеби некој побрзо од нас оди, пак ќе кажеме не сме доволно за доволни од нашиот прогрес. Анализата ја промовиравме на четвртата годишна конференција за електронска трговија ексклузивно. Јас одржав таму една презентација со клучните сознанија од извештајот, бидејќи се работи за обемни анализи кои што даваат слика, но представуваат и основа за понатаму да ни послужат на нас како асоцијација, на владените институции, на невладиниот сектор, на приватниот да преземаат конкретни чекори мерки за забрзување на растот и подобрување на електронската трговија. Е, сега бидејќи вика и што COVID? Што вика извештајот? Како се поднарети на тоа? COVID не само многу потикна забрзан раст на електронската трговија. Еве ако видиме нели од аспект на купувачи во услови кога имавме рестриктивни мерки, кога не можевме да се движиме, а од друга страна бевме загрижени за нашето здравје да одиме на физички локации, дали е тоа во банки или во продавници. И трговијата не представуваше избор, туку практично неопходност представуваше и одигра исклучителна улога за да граѓаните безбедно стигнат до производи услуги од нивниот дом. Од друга страна компаниите забрзаа да се адаптираат за да го одржат својот бизнис, затоа што нели имаа пат на физичките локации и тоа предизвика да сега се далеко поподготвени за раст на трговијата. А што се однесува до што како нели се движи растот и дома и во споредба со регионот, ако COVID потекна трициферен раст во прометот кон домашните и трговци, сега анализиравме последни податоци согласно Народна банка прва 6 месечија, гледаме дека позитивно што тој раст останува, односно 69% е растот во првите 6 месеци од оваа година во обрт, односно вредност на онлайн трансакција кон домашни е-трговци. На глобално, ако видиме вкупни трансакции, може би не е толку значен растот, но позитивно што структурата се менува и повеќе се свртуваат купувачите кон домашните компании и расте и понудата во е-трговија. Над 200 е продавници се отворени само во првите 6 месеци од годинава. Што се однесува до споредба со регионот, на пример во минатата година 36% од населението купувало онлайн и сега ова само да посочам за да знаат гледачите, значи ова се податоци од Евростат кои што анализираат дали направиле интернет корисниците нарачка во минатите 12 месеци. Е сега тие анализи се прават во првите 3 месеци, па не е земен ефектот на COVID, нели? А последните податоци за 2020 велат дека 40% од интернет корисниците направиле онлайн нарачки. Ако видиме од 36 на 40, нели имаме некој раст, меѓутоа ако се споредиме со другите земји, многу побрзо и повеќе од населението во регионот купува онлайн споредено со кај нас. Или ако минатата година имаше 4 земји, 5 после нас, сега само 2 се зад нас, значи сме некада доле на графиците. Воопшто регионов е така да кажеме на дното на сите графици кога се работи и за користење на интернет за интернет банкарство. Значи тоа се нели дигитализацијата носи придобивки, меѓутоа треба да се искористат, а треба да се зајакнат дигиталните вештини на населението. Понатаму анализиравме нели колку од интернет корисниците зашто го користат интернетот покрај за онлайн купување. Е сега ние имаме 81% од граѓаните на возраст од 16 до 74 го користат интернетот, а додека домакинства имаме 79 поврзани на интернет, споредено со претходно кога малце повеќе сме имале, значи тука имаме мало дури опаење. Позитивно е нели што расте бројот за онлайн, расте процентот што го користат за онлайн купување. Најмногу го користат, еве интересно за гледачите, можеби најмногу македонците од сите земји во Европа го користат интернетот за социјални медиуми, односно качување на слики, текст, содржини на социјални медиуми. Не купуваме, ама качуваме на Инстаграм, да. Водиме. Не е лоша бројката за онлайн купување, меѓутоа
уште сме на почетоците на развојот и ова е исклучителен момент за забрзување на растот на дигиталната трансформација и трговијата, за да нели го искористиме сите и бизнисите и граѓаните и ние како земја. А друго, значи под европскиот просек сме во користење на интернет, како што кажа, во ебанкарство, праќање на мејлови, преварување на информации за производи и услуги онлайн и така натаму. Значи имаме раст, прогрес. Дали е тој доволен? Ние како асоциација многу се залагаме, дали работиме интензивно на многобројни проекти, иницијативи, активности. Сметаме дека има многу повеќе потенцијал и дека тој потенцијал треба да се искористи што поскоро. Сега е добар моментум за тоа. И во таа насока ние покрај тоа што работевме на една платформа која што лансиравме наречена е-трговија за сите, која што им служи на сите трговци да најдат информации за правната регулатива, за достава, за банкарски платежен систем. Сега таа платформа ќе ја шириме и во ЦЕФТА регионот со поддршка на ГИС, значи тоа е нов проект кој што ќе го работиме. Во минатата година отворивме и дадовме финансиска и консултативна поддршка за отварање на 40 нови е-продавници, значи придонесовме за зголемување на понудата. Игра асоциацијата голема улога, а тој таа улога повеќе дојде до израз за време на пандемијата. Значи е-трговијата веќе за разлика од пред 4 години кога започнавме со работа или на друго ниво на свест, меѓутоа има уште многу работа, како од аспект на едукација и креирање на дигиталните вештини, така од аспект на зголемување на понудата, така од аспект на истранување на пречките кои што стојат во законската регулатива, тука соработуваме со институциите, така и во аспект на сивата економија, едукација на населението, на компаниите и тука сме да продолжиме интензивно со сите засегнати страни да работиме на подобрување. Да, ме интересира во асоциацијата за е-трговија на Македонија. Колку се фирми, како се вика, колку субјекти се дел од неа? Над 130 членки број веќе асоциацијата, покрај компании кои што доаѓаат од целиот екосистем на е-трговија како е-продавачи конкретно, од малопродажба или кои што продаваат производи и услуги. Тука се вклучени банки, вклучени се компании за достава или поштанска испорака. Вклучени се IT компанија, значи практично сите од приватниот сектор, меѓутоа имаме меморандуми подпишани со работка и со владени институции со кои што соработуваме за да им помогнеме и на нив и на целиот систем, нели да ги елиминираме пречките кои што стојат. Ето сивата економија, нелојалната конкуренција се една од тие пречки и за таа цел соработуваме на пример и со Државниот пазарен инспекторат на темата. Од друга страна соработуваме со Царинската управа веќе 4 години откако започнавме имаме меморандум. Имаме со други институции засегнати како Агенцијата за заштита на лични податоци. Сега со нив правевме една работилница едукативна за да се усогласат со новите регулативи и компаниите и остануваме да работиме заедно со сите, меѓутоа потребно е навистина воља и инклузивен, холистичен пристап, за да можеме да ги поместиме работите. Ние доста подместуваме и тимот има многу ентузијазам и енергија и напор на работи, меѓутоа не сите работи може еден или една институција, како што сме ние организација, иако би рекла дека го представуваме сериозно гласот на електронската трговија, соработуваме со регионалните асоциации и се надеваме дека компаниите сега ќе го искористат овој период и за да се расшират и надвор од границите, бидејќи е-трговијата нуди можности за експанзија и регионално. Така. Две работи во една, ако може за крај на овој разговор, пошто е многу ладно и нели да не се досмрзнава. Да, едната работа е како помина според Нина црниот петок, како никој го нарекуваат, па стана и сабота и недела, нели како помина овој дел околу Black Friday, а втората работа е што со тоа дека ние како македонци веројатно, па и прилогот кој што нели малце се обидов да го чујам, нели од студио ни го пуштија, во однос на тоа дека може би никогаш ќе ви пратат производ кој што не сте го порачале. Или сте виделе нешто друго на слика, а се праќа нешто друго што воопшто ниту наликува на производот кој што сте го купила. Да, значи, прво во однос на Black Friday. Black Friday се актуализираше, извинете, во неколку години интензивно и кај нас, нели потекнува од Америка, има цела историја сега, како што кажа за крај, да не должам со тоа. Барат на интернет? Да, значи, ние ги истакнавме и понудите на нашите членки точно за Black Friday. Ке правиме и едни прашалници, да кажем, интервјуа, да ги прашаме како се задоволни самите компании. Бидејќи ева и вчера нели Cyber Monday продолжува, не само Black Friday, па викенд и Cyber Monday. Е најголемиот шопинг ден, значи сите компании пробуваат да склопат најдобри понуди што може за граѓаните.
граѓаните секако бираат да искористат што им треба да купат по најповолни цени во однос на бројките колку се продало, колку се задоволни компаниите. Ќе направим известни интервјуа, ја заврче вчера на Cyber Monday. А меѓутоа мислам дека секоја година е поголемо и поголемо и сте повеќе компании се вклучуваат да ги искористат нели кампањата и свеста. А во однос на ова што споменавте што било да. Да, значи тука морам ние направивме навистина многу за сивата економија за да покажеме дека е во фокус и дека е проблем за и трговците како нелојална конкуренција нели креира, меѓутоа е проблем и за граѓаните кои што понатаму се доведени во заблуда, измамени и така натаму. Порака до граѓаните прва што би упатиле е сами дека мора да се заштитат. Значи, да, потоа има каде, има, нели? Меѓутоа, што е тука ситуацијата и еве соработуваме како што кажа со Државниот пазарен инспекторат и навистина се многу промени, потребни промени законски тука. Значи вие купувате производ онлайн, најчесто овие изноми се преку Инстаграм и Фейсбук профили. Не гледате дали е регистрирана компанијата или не, гледате ви се допаѓа да речеме производот, го нарачувате, производот ви пристигнува и потоа не е тоа што сте го виделе, не е во тој квалитет или дури тој производ се случува. А потоа кога се обратите во Државниот пазарен инспекторат, каде што стигаат доста представки, а и до нас стигаат како асоциација, законот моментално ви вели дајте фискална сметка, фактура, потврда за плаќањето. Вие таква нешто немате затоа што субјектот не е регистриран да ви издаде. И потоа купувачот нема како Државниот пазарен инспекторат да изврши увид, да упати представката и да го заштити да му се вратат средствата. Значи тука првата улога е самите купувачи. Покрај како што кажав, ја ставивме и трговијата, сивата економија во трговија во фокус, направивме хакатон студентски со кој што студенти развиваат решенија за подобрување, односно нели за детектирање и сузбивање на сивата економија во трговија. Објавивме регистар, првиот онлайн регистар на трговци и објавивме, значи тука тоа се работи за листање на сите трговци во соработка со петте банки, каде што секој купувач може да дојде и commerceforall.mk да си го впише името на сајтот и да види дали се работи за регистрирана компанија. А отидовме чекор понатаму, па издадовме беч за верификувани е-трговци, кои што на купувачот му гарантира дека ги исполнува минимум стандардите за обавување е-трговија и продавање, за да ете прв чекор сами да се заштитат, да разгледуваат, да читаат ревјуа и така натаму. Значи да сумираме или да им поедноставиме на сите оние кои што не биле на хакатонот, да, како студенти така натаму, додека тие како студенти нели не ни најдат некој начин да испливаме од сите ова лудило, да им кажаме на луѓето дека кога ќе сакаат нешто да видат и да купат, убаво да истражат што е во позадина, дали е тоа лажен профил, дали е тоа вистински регистриран, дали е тоа некој што навистина е влегува во сами да се заштитат, да. Благодарам. Да. Благодарам. Да, пуштенаш за гледачите.